Бизнисот категорично бара помош од државата. На владата ја дава рок од 48 часа да донесе мерки за ублажување на струјниот удар, предупредувајќи дека ако не се намали цената на струјата, на македонската економија и се заканува тотален крах. Сметките за струја кои се и до 6 пати повисоки од вообичаените, веќе силно го раздиша македонското стопанство, предупредуваат стопанствениците. Предизвика ланец на затварање на компании, тие што веќе дел почнува да се, мислам, има затворени. Другите велат дека зимските периоди невозможно е да ги издржат, затоа што не треба да заборавиме дека ние имаме фиксен курс на еврото и состојбата со Украина не можност да се покачуваат цените на надворешните пазари. Ескалацијата се очекува да биде во наредните два месеци кога се склучуваат договорите за снабдување со струја за наредната година. Излез од состојбата фирмите бараат во враќањето на регулираниот пазар како единствен начин за спас на стопанството. Доколку враќањето на регулиран пазар не е можно за сите, необходно е компаниите да добијат определена базна цена над која државата ги покривала трошоците и со тоа би се создале необходните предпоставки за некаква предвидливост, која е основа на бизнисот. Се вели во барањето што Стопанската комора го испрати до владата. Како пример, од комората ги наведуваат примерите со државите од обкружувањето, каде стопанството плаќа далеку пониски цени од македонските колеги. Србија има цена од околу 100 евра за мегават час, Босни и Херцеговина 65 евра, Косово 70, Бугарија има поставена лимит цена од 128 евра, износ над кој трошокот го покрива државата, Романија 180 евра, а Грција максимално ниво од 220 евра за мегават час со субвенционирање на другиот дел од реалната вредност на цената на струјата. Исто така од Стопанската комора потенцираат дека сега не е момент за каков било дополнителен фискален товар за бизнис секторот во однос на државата, без оглед на тоа дали станува збор за промена на постојните даноци, воведување нови или за укинување на даночни ослободувања.